Каква ќе биде судбината на коалицијата Вреди пред, но и по локалните избори? Откако министерот за здравство и лидер на Алијанса за Албанците Арбен Таравари во вчерашното интервју за 360 степени за прв пат експлицитно укажа на несогласувања во нивната коалиција и упати јавна критика за функционирањето на партиите на Албанците во владата, и денеска, одговарајќи на новинарски прашања, ја повтори оценката дека коалицијата не е доволно синхронизирана и оти очекува тоа да се поправи. Забелешките на Таравари се дека Албанците не се адекватно представени во владата, но не во квантитет, туку во квалитетот на нивни кадри. Сепак засега, како што кажа, не размислува да ја напушти владата. Засега не и не планираме да излеземе од влада, така да продолжуваме. Кажав дека има едно незадоволство од функционирањето на ВЛЕН, тоа е повеќе поради тоа што има една десинхронизација меѓу партиите кои што се дел од ВЛЕН. Тешко е една партија, а камо кога се четири партии, така да ни треба подобра координација и впечатокот е лош во народот дека ВЛЕН не делува како што треба во владата. Има доверба во владата 70%, а колку се задоволни на прашањето од ВЛЕН во владата е околу 30 и нешто посто. Во Вреди засега не успеваат да се договорат дали ќе настапат со заеднички листи за советници и кандидати за градоначалници на претстојните локални избори. Според аналитичарот Љузим Фаризи, очигледно е незадоволството на Таравари од начинот на функционирањето на Вреди во владината коалиција, што ја прави поголема веројатноста тој да одлучи неговата партија да оди сама на изборите. Најверојатно Арбен Таравари сега е незадоволен од тоа прераспределбата, односно поделба на колачот помеѓу политичките партии кои се дел од ВЛЕН, а реално таму има политички партии кои се многу мали, а добија многу места во владата, како се поделени на четири дела по 25%. Има некоординација помеѓу политичките партии кои се дел од власта, бидејќи истите имаат потенцијал на кадар, а ги имаат земано местото. Односно, тие не правеле проценка внатре во политичката партија колку имаат кадар за тоа соодветното место. Ставовите на Таравари доаѓаат во период кога сѐ погласни се шпекулациите дека неговата алијанса ќе ја напушти Вреди, но и дека ќе соработува со ДУИ на локалните избори, за што и самиот тој потврди дека има канали за комуникација со интегративците, не само со Алијанса, туку, како што рече, и со другите партии од Вреди. Изет Меджити, Билјал Касами и Зекирија Ибраими пак експресно се оградија од ваквото тврдење на Таравари и негираат дека имаат било какви сигнали за комуникација или соработка со ДУИ и Ахмети.